Добро утро или добар ден. Ова е поздравот кој што денеска ви го упатувам во име на екипата од Фактор Здравие со најава дека повторно денеска во живо ќе имате вие и ние можност заеднички да се дружиме. Споделувањето на информации ќе бидат во контекст на темата болки во зглобови и мускули, но пред сето тоа следува првата рубрика и првата доза на информации, истражувањата докажаа, со која што уште еднаш ве поздравувам и ви посакувам добре дојде во Фактор Здравие. Во првата рубрика и првата доза на информации се однесуваат на матичните или стем клетки кои што се користат во медицината. Истражувањата кои што ги направи еден тим на научници од Германија истакна дека во доменот на медицината и молекуларната биологија матичните или стем клетките имаат способност да го обноват оштетеното ткиво. Матичните клетки поседуваат две основни особини по кои се разликуваат од останатите типови на клетки. Прво, тие се неспециализирани клетки кои можат да се делат во тек на долг време период и второ, под одредени физиолошки и експериментални услови, тие можат да се диференцираат во други клеточни типови. Со користењето на матичните клетки од коскена срцевина успешно се лекуваат леукемии и пореметувања на имунолошкиот систем. Од тука постои надеж дека овие клетки би можеле да се користат за лекување и на многу моментално неизлечиви болести кои што постојат. Преку денешната тема болки во зглобови и мускули повторно ќе се осврнеме и ќе соработуваме со ДНА аптеките Анифарм кои што се наоѓаат во трговскиот центар Капитол која што припаѓа на Синџирот Бети аптеки и она во населбата Хром во Скопје. За таа цел денеска повторно на гости кај нас, но и кај вас преку ТВ приемниците ќе гостува магистар фармацевт Билјана Божиновска која што е менаџер на споменатите ДНА аптеки Анифарм кои што се наоѓаат во трговскиот центар Капитол и населбата Хром во Скопје. За почеток добар ден. Добро дојдовте. Како сте? Одлично. Благодарам за поканата. Иако дожливо утро, верувате дека расположението секогаш е многу високо во вашето студио. Благодарам. И вие како ранобудник, како и јас, позитивната енергија сигурно ќе се почувствува. Едно кратко прашање за почеток. Колку се чести токму еве болките во зглобовите и мускулите, особено во овој период од годината? Особено во овој период на годината, многу често пациентите се жалат на овој тип на болки, па затоа мислам дека денешната тема ќе побуди голем интерес кај голем дел од вашите гледачи и наши. Да, благодарам уште еднаш за вашето присуство, а во однос на темата ве поканувам и вас да ни се придружите со ваши прашања, но и со присуство пред ТВ екраните. Уште еднаш сакам да ве подсетам сите вас кои што може би имате проблем со вашиот вишок на килограми, дека отворен е Липодиет центарот во центарот на Скопје, кој што се наоѓа спроти поранешен Макдоналдс или точно на адресата Димитрија Чуповски, број 22. Тимот на International Health ви нуди протокол за ослабување и трајно решавање на проблемот без јојо или повратен ефект и токму со оној протокол со аминокиселини, за кој што зборувавме и кон кој ќе се навратиме во едно од следните продолжение од Фактор Здравие. За дополнителни информации за кажување термин и бесплатно советување ве упатувам на директниот телефонски број 023151714. Она што денес ви го нудиме како тема веќе го имате на вашите екрани истакнато, болки во зглобовите и мускулите, состојба која што е многу честа би рекол и ги афектира или погодува како најмладите, така оние во средната доба и луѓето кои што се во поодмината фаза од својот живот. Доколку имате интерес, ве чекаме и очекуваме на 6091925 и 6091924. Гостин ваш и мој пред се во студиото или гостинка е магистар фармацевт Билјана Божиновска, менаџер на аптеките ДНА Анифарм во Трговскиот центар Капитол и на селбата Хром во Скопје. Кажавте дека овој период од годината е многу типичен и очекувано се јавуваат токму болките во зглобовите и мускулите, некако таа патологија или состојба е поврзана. Кога едното ќе се појави, е погодено и другото, односно поврзаност има помеѓу овие две работи. Кои се типовите на болка и кои ги причинува? Така. Постојат различни типови на болка и кога веќе пациентите ќе дојдат и ќе побараат помош за нивниот проблем во аптеките и кематичните лекари, приоритетно освен симптоматската терапија која што се дава за да се намали болката, тоа се одредени аналгетици, антиинфламаторни лекови, зависно од тоа дали пациентот се жали конкретно на болки во зглобовите, болки во коските или во мускулите.
секогаш мора да се направи етиологија, односно да се види причината од каде потекнува таа болка, за да може употребата нови аналгетици, антиинфламаторни лекови, антиреуматици да биде на што е можно пократок рок. Кога болката е акутна и брзо реагираме, верувајте дека имаме многу резултати во нејзиното третирање и затоа мора сериозно да се свати овој проблем, бидејќи колку побрзо откриеме причината за настанатата болка и ја истретираме истата, ќе оневозможиме таа болка која што во почеток почнува многу често како акутна силна болка да не премине во хронична болка. За жал, имаме голем број пациенти кои што гледаат самостојно да се третираат, користат аналгетици и антиинфламаторни лекови во многу подолг период, мислејќи дека доколку болката не е присутна, тие се чувствуваат подобро, работно способни се, дека го решиле својот проблем. Меѓутоа, повторно, еве, преку ваквите емисии мора да направиме еден апел до сите пациенти и сите луѓе кои што имаат ваков тип на болка, дека не смеат долго време самостојно да се третираат со овој тип на препарати, бидејќи во голем дел од нив истои протокол дека употребата е, верувајте, ограничена. Бидејќи болката како симптом алармира дека нешто се случува во телото. И има причина, и токму тој аларм ние не смееме да го игнорираме. Откако ќе се открие етиологијата, причината на болката и ќе се пристапи кон третирање на истата, верувајте дека ефикасност имаме многу поголема. И пациентите кои што сериозно пристапуваат кон овој проблем, не дозволуваат нели да премине тој во хроничен проблем. Се јавуваат многу често во овој период и настенки. Настенките, значи одредени вирусни состојби, се поврзани со одреден тип на мускулно или болка во коските и зглобовите, кои што верувате дека е пролазна и од прилика 3 до 5 дена максимум трае, интензитетот со текот на времето треба да се намали. И доколку е причина самата настенка за овој тип на болки, верувате дека резултати и со ваква нели симптоматска терапија за овој краток период се постигнува кај пациентите. Оно што сакам, ако дозволите само да се дополни сето ова што го зборувате, бидејќи болката во зглобовите и мускулите не се имуни или би рекол присутни и кај течињата кои што растат и на некој начин може би и нормална е таа болка. Да. Кај дечињата кои што растат има поготово оние деца кои што се занимаваат со одредени спортови од типот на одбојка, кошарка, кај нив куските, значи во овој период може многу почесто побрзо да се издолжуваат, меѓутоа мускулните и тетивите и лигаментите не можат, значи тој брз интензитет на раст на куските да го пратат и многу често кои овие деца се јавуваат токму таков тип на болка која што верувајте, не треба да се третира со аналгетици, да се нели замачкува самиот проблем, туку да се побара помош од одредени физијатри и физиотерапевти, каде што со соодветни вежби на истегнување ќе се овозможи таа мускулатура постепено нели да се истегнува и да се прати издолжувањето на куските. И прита мора да напоменеме кај овие деца кои што особено се занимаваат со спортување дека токму во овој период на интензивен раст мора да се внимава во однос на препораките на додатоци во исхрана кои што ќе задоволат потребата за калциум, магнезиум, Д витамин, одредени препарати од типот на аминокиселини, колаген, глукозамин кои што едноставно ќе направат нели одличен баланс и доволно храна за куските, мускулите и зглобовите, за да можат од каде тие да внесуваат, нели, освен потребната енергија за раст, то и потребните, нели, градивни компоненти, за да едноставно овие деца израснат, нели, со права физиономија и понатаму да немаат одредени проблеми. Токму спортските повреди се многу честа причина да понатаму луѓето така се јавува оваа болка, која што нели велиме додека сме млади, воопшто не одаваме внимание на некои мали ситни повреди кои што во нели иднината и текако ќе дадат одредена болка која што може да премине и во хроничен проблем кај пациентите. Заради тоа секогаш велам дека мора да се внимава и во однос на препораките, во однос на интензитетот на вежбање, во однос на избалансираната исхрана кај децата и кај возрастните луѓе, за да можеме да постигнеме оптимален ефект, поготово кај децата во периодот на раст и развој. Пред моето следно прашање, даваме приоритет и со задоволство ќе го слушнеме првото јавување ова предплатне. Добар ден. Добар ден. Добро дојдовте, господјо. Ве слушаме. Кој е вашето прашање? На возраст сум од 70 години. Така. Добро. На сабајли, потполно укоченост
во грч ми се мускулите, така, над колените, позади. Просто не можам да мрднам, да се издишам, да се накашлам во таков грч. Еден сат, два ми треба дури да се опуштат, така, мускулите. Да. Се имам снимено од пред една година. Има некои промени на пришлените трети, пети, така, шести. Така. Единствено, болките ми со овие антиревматици поне ми делува. Најмногу ми делува, како се ви каже, за болки. Раптен дуо, да не, или наклофен дуо, дикло дуо. Не, од тие момент... Добро. Кое е вашето прашање, господја, сега имате ли конкретно? Прашањето е што да презема. Так. Дали ми треба некоја дополнителна така, терапија. Да. Благодарам за вашиот интерес. Да. Ке сите пациенти кои што имаат проблем, дали тоа станува збор за одредени шиалгични промени во рбетниот дел, во кичмениот дел, ке пациентите се рефлектираат овие болки на долните екстремитети и нормално е да со текот на годините, нели, поради недостаток на одредени недоволно колаген, еластин, глукозамин, се јавува укоченост на самата мускулатура и потреба во првите неколку часа, значи додека да се постигне еластичност и раздвижување. Заради тоа, кај овие пациенти, освен антиревматиците кои што ги користат, кои што предходно напоминавме дека не сме да имаат долготрајна употреба, затоа што ти од една страна... И без консултација на лекари, така, и фармацевт. Од една страна ја намалуваат болката, меѓутоа од друга страна, ако неправилно се користат, прават и други оштетувања, значи на дигестивниот систем, така да мора да ги пратат советите од докторите и фармацевтите, да ги пијат исклучиво после оброк, понекошки пациенти кои што имаат проблеми со желудникот да земаат и одредени препарати што ќе ги намали киселоста во желудникот, од типот на нели ранетидини, фамотидини или одредени лансопразоли. Во секој случај пациентката мора да зема причинска терапија, односно да зема одредени витамини и минерали кои што на некој начин ќе опушти и мускулатурата, доволно ќе исхрани и истовремено ќе направи правилен принос на дразби во нервите, бидејќи кога станува збор за шиалгични промени, многу често тука се фатени одредени нерви кои што прават и пренесуваат дразби во долните екстремитети во нозете. И кога имаме одредено приклештување и воспалителен процес во нервите, верувајте дека укоченоста и болките се многу поинтензивни кај овие пациенти. Ние имаме одлично искуство со одредени препарати кои што се комбинација на B1, B6, B12 витамини, малку земени во повисоки дози во континуиран период минимум од 6 месеци кај ваквите пациенти, а оправдана е нивната употреба и до година дена, посем која што и се прави пауза. Или пак имаме производи кои што содржат комбинација на магнезиум, колаген, витамин D, кои што истовремено значи ги третираат и коските, бидејќи кај постарите пациенти не е само мускулатурата проблем и шиалгичните промени, туку и остеопорозата е многу честа причина за одредени нели реуматски и остеопоротични болки, кои што надоврзани едно на друго, верувајте дека се многу интензивни и пациентите гледаат што е можно да најдат побрз спас. Сигурно. А и физиолошки на организмот, нели, старе? Точно, старе организмот, скелетен систем. Точно. Кај ваквите пациенти не е, мислам, на одмет сепак консултација со физиатрите и физиотерапевтите, каде што треба сепак барем еднаш до два пати во годината да нели имаат одредена физикална терапија. И истовремено, кај што има вакви шиалгични промени, постојат одредени медицински помагало, типот на појаси, кои што барем во почетните неколку часа, додека се намали таа интензивна болка, ќе се намали потребата да се земе антиревматикот. Јас, иако сум фармацевт, секогаш велам, треба да го намалиме употребата како што секогаш алармираме голема употреба имаме на антибиотици, нели, без нека основна причина,
ќе мора да алармираме и помалу потреба на овие антиреуматици, кои што имате свој носи ефекти, верувате дека имаат многу огромна употреба без да се размислува на последиците што сами по себе тие може да ја дадат. Паралелно со таа терапија, дека се намали булката, мора да се користат овие одредени додатоци во исхрана, каде што не можеме да очекуваме волшебство дека, нели, од еден месец терапија веќе пациентот ќе го нема проблемот. Во овие подоцнежни години треба да бидеме среќни доколку проблемот, нели, се поднамали и барем се стагнира да не се влошува здравствената состојба на пациентот. Ке се вратиме на овој аспект, претходно уште едно јавување ќе вклучиме во живо во Фактор здравје. Добар ден. Добар ден. Добро дојдовте и вие, господине. Кое е вашето прашање? Нашето прашање во збобовите. Добро. Доле на стопалата збобовите. Ти имаме многу бобот. Добро. Дали сте презеле нешто, да? И на рачите, ми са утрнати прстиве. Добро. И неам осет и на левата, и на десната. Тие три прста. Так. Па затоа сакам да слушам тука и да гледам. Да, некој совет да добиете. Да. Благодарам за вашиот интерес. Ке направиме пауза за вториот блок реклами, по кој што ве поканувам и вие да останете со Фактор здравје и доколку имате интерес да ни се јавите, а доколку сакате да ги посетите аптеките ДНА Анифарм во населбата Хром и Капитол Мол во Скопје, јас ве упатувам на нивна адреса кај стручниот тим да се обратите и да добиете препорака за превенција, но и помош доколку имате некоја здравствена состојба или здравствено пореметување. Уште еднаш ве поканувам да бидете со Фактор здравје докрај со емисијата, чија што тема денеска вие нудиме, а е насловена болки во зглобови и мускули. И натаму добродојдени се вашите јавувања на 609195 и 609194. Магистер фармацевт Билјана Божиновска, менаџер на аптеките ДНА Анифарм во Трговскиот центар Капитол и на селбата Хром во Скопје, денеска е ваша преце и моја гостинка. Пред моето следно прашање да одговориме на господинот. Така. Болки речи има и во стопал, така и во зглобовите на дланките. Да. Вака, пациентот сепак мора да направи детални испитувања на реуматологија, значи преку неговиот матичен лекар да земе упат, затоа што постојат различни причини кога се јавуваат ваков тип на болки. Многу често може да се те одредени гонартрози, значи одредени воспалителни процеси во зглобовите, кои што може да се јават и заради талужење на мокрачна киселина. Например, гихтот е едно од познатите нели воспалителни процеси кои што токму се јавуваат на скучните зглобови и понекогаш знаат да се пренесат и на останатите зглобови токму заради талужење на таа мокрачна киселина. Причината мора да се види преку, значи, детално испитување, а она што од наш фармацевски аспект можеме да препорачаме кај ваквите пациенти, ја велам дека секогаш кога булката може да се истретира со одреден локален препарат кој што ќе го намали воспалението и булката локално, интензитетот да се користат тие препарати затоа што имаат помалку несакани ефекти. Во овој момент би препорачала конопната крема која што е содржи во себе 5% конопно масло и ментол и еукалиптус, кој што во исто времено голади местото на болка и ја малку подобрува циркулацијата и го намалува воспалителниот процес кај пациентите. И ние имаме многу убаво искуство пациенти кои што го користеле токму овој крем од коноп, дека имаат многу благопријатно чувство дури на намалување на отокот, затоа што кај ваквите пациенти кои што имаат воспалителни процеси многу често се јавува оток, вжештеност на местото, кој што уште повеќе ја го тежнува движењето на зглобот и ја зголемува болката. Да, ваквите пациенти може во даден момент нема да пречи еден природен препарат, тоа е серапептазе, ензим кој што го има од различни производни куќи, кој што на некој начин го намалува воспалителниот процес и мора секогаш да се земе на гладно пред јадење, најмалку половина час, за да го оствари својот ефект. Пациентите кои што се жалат на ваков тип на болка ќе мора, значи, сепак посериозно да свата состојбата за да можеме да дојдеме до правата дијагноза и правиот третман. Да го слушнеме и следното јавување. Добар ден. Ало, добар ден. Ало, добар ден. Доколку сакате, представете се или останете анонимни, кој е вашето прашање? Добар ден и поздрав. Добар ден, уште еднаш, поздрав, да. Кој е вашето прашање? Сакам да ве прашам, имам на 58 годишна возраст сум и
ми е утврдена остеопороза. Добро. Ама имам проблем со левата страна, целата од ногата до малите прстиња на рацата или болката, а десната страна само раката до прстот, исто малиот прст. Так. Добро. Мускулатурна болка ли е? Не знам што е, важно. Терапија нешто? Секој сабај некога станувам, ми треба еден саат да ги размрдам рак. Mm-hmm. Да, дали терапија нешто земате за остеопорозата што е диагностицирана? Не. Значи не сте под медикаментозна терапија. Да. А препорака нема од докторот за медикаментозна терапија? Пред едно пола година на физикална терапија, од тогаш навака. Добре. Благодарам за вашиот интерес. И спомена господјата интензивна болката во утринските часови. Во утринските часови. Според мене треба, да, кај ваквите пациенти верувам дека кога веќе е диагностицирана остеопороза, дека докторот препишал некаков тип на терапија. Дури дел од докторите за среќа сепак не одат веднаш на терапија која што е медикаментозна и станува збор за лекови, туку пробуваат со одредени природни препарати да ја стопираат и подобрат состојбата за остеопороза. Кога остеопорозата веќе ќе почне како, нели, нарушување на здравствената состојба, со текот на годините таа се поголем замав ке зема и автоматски болката со текот на годините се повеќе ќе се зголемува. Mm-hmm. Пациентката од моја гледна точка мора малку посериозно да го свати проблемот, бидејќи на 58 години веќе чувствува болки поинтензивни, кои што верувате дека со текот на годините само ќе се влошува. Ке се интензивираат. Да. Моја добра препорака е сепак консултацијата и препораката што добила од својот, нели, ортоп или физијатар, физикалната терапија подпомага и физичката активност и вежбите во вградувањето на калциумот и Д-витаминот во коските. Превенира во остеопорозата и третира. Меѓутоа, без додаток во исхрана и без доволно внесување на Д-витамин, коската нема од што да се изгради. Значи, веќе зборуваме за терапија, а не за превенција, каде што мора пациентката посериозно, значи, да ја свати состојбата. Да. И од друга страна, трнењето може да е од самата болка, значи, во коските, кои што многу често пациентите што имаат остеопороза дури велат како мравки да не лазат. Значи, чувствуваат понекогаш тука е зафатена и нерватурата доколку имаме остеопороза во делот, нели, на кичмениот столб, па повторно се зафатени одредени нервни завршетоци. Така да може би токму ова состојба треба да алармира малку по-сериозен пристап. Благодарам за овој одговор, а во продолжение имаме блок од две јавувања. Добар ден, доброто. Ало, добар ден, господја. Ало, добар ден. Добро дојдовте и вие, ве слушаме. Благодарам, поздрав. Поздрав и до вас. Едно по-комплексно прашање е кај мене. Добро. Јас сум пациентка, оперирана од карцином на тироидна жлеста. Да. Веќе 9 месеци. Меѓутоа, ја си имам проблеми со колената, со зглобовите, гонартроза имам на колената. Така. Сега се доста и отечени, отежнато, движењето ми е по скали и, све, и на зглобовите, на раците, на 70 годишна возраст. Веќе тие артрозни промени, мислам се, и пред да се оперирам. Так. Меѓутоа, сега, бев јас на ортопед, докторката ми вика поради диагнозата ЦА 73 сум, карцином, дека не смеам ни физикална терапија, ни нешто да ми даде. Да. Ме интересира дали ова што сега се рекламираат, колаген, нешто такви работи, дали смеам да примам, пошто јас имам примано и радиоактивен јод, тоа е негде кај февруар месец, беше, значи пред едно 7 месеци. А ужасни болки имам. Имам искривување на кичмата, на прслените горни, остеопенија почетна. Само имам јаки болки во сите зглобови. Да. Не кажам, и дури отоци ми се јавува. Знам. Да. Благодарам за вашиот интерес. Ако може нешто да ми помогнете, со што би можела нешто да ги намалам, да ги барем болките. Да. Се извинам, уште едно јавување имаме да го слушнеме. Добар ден и до вас. Ало, добар ден, дали сте на линија? Доколку не сте, ве поканувам уште еден обид. Ајде, добар ден.
Ве поканувам да се јавите, ги имате телефонските броеви. Така, пациентката токму заради состојбата и која што има, малку имаме ограничување во тоа што смеа, што не смее да зема. Заради тоа може и ве повторно на препорака за употреба на локалните препарати кои што ќе го намалат воспалението и отокот. Конкретно кај неа можеме повторно бидејќи има оток да се препорача нели она сината конопна крема која што верувате ќе направи мала мускулна релаксација, подобрување локално само на местото на апликација. Ја подобрува циркулацијата и ќе ја поднамали болката и тоа апликација барем 2 до 3 пати во текот на денот континуирано, значи едно минимум недела дена за да можеме да го постигнеме максималниот ефект од препаратот. Штета нема да има бидејќи нема контраиндикација и употребата и на серапептазата што го напоминавме, тоа е природен препарат кој што ензими го намалува воспалителниот процес. Најважно е да се прими на гладно прво тој препарат за да го има ефектот, нали, на намалување најмалку половина час пред оброк. И верувате дека и пациенти кои што имаат веќе интолеранција кон внесување на одредени препарати токму заради проблеми со желудникот, серапептазата ни покажа одличен ефект кај ваквите пациенти кои што едноставно нели веќе имаат одбивност во земање на препарати преку уста со нагони на повраќање, затоа што истовремено ја регулира и секрецијата во на желудочна киселина и прави едноставно намалување на вкупните воспалителни процеси во телото. Штета нема да има никаква пациентката. Секогаш, кога зема било каков препарат, бидејќи е состојбата ваква каква што е, нека се консултира и со својот матичен лекар, бидејќи матичниот лекар е секогаш запознаен со комплетната слика на пациентите, бидејќи сепак матичните лекари се тие кои што ги препраќаат пациентите на различни специјалистички прегледи и сепак пациентите повторно се враќаат кај нив за да земат препишаната терапија. Сигурно. Така да верувам дека пациентката зема и одредени препарати кои што мора да се внимава дали се контраиндицирани нели во па дури со природните препарати кои што се внесуваат во исхраната. И кратко едно подпрашање, не чека уште едно јавување, конопната крема која што на два пати наврати ја споменавте, имате одлични одличен фидбек, односно одлична реакција и резултати од вашите пациенти и корисници, колку време може да се користи? Рековте, за една недела би требало така, да има ефект, да се почувствува? Немаме ограничување во употребата заради тоа што пациентите, верувате дека има пациенти што го користат и веќе 2-3 години во континуитет, секогаш кога ќе им се јави болката, значи континуирано минимум недела дена употреба за да се оствари нели максималниот ефект. Меѓутоа, горна граница и ограничување колку временски долго може да се прима нема, затоа што препаратот ви реков локално трансдермално делува, значи преку кожа. Преку кожата не остварува никаков штетен ефект, немаме системски ефект за да се плашиме дека некој несакан ефект или контраиндикација ќе има со другите лекови кои што ги земаат пациентите и верувајте е најбезболно во вакви ситуации. И пациентите кои што имаат вакви отоци може одредени значи облоци да ставаат локално на местото каде што е отокот и болката, затоа што и облогата на некој начин или ја намалува болката и воспалителниот процес. Благодарам и за овој одговор. Добре дојде, посакувам до следното јавување. Добар ден. Добар ден. Добар ден, господине. Ве слушаме, кој е вашето прашање? Добар ден, вие сте на ред? Па јас сум на ред, ама слушам го докторката збори, не може да ме да го прашам. Да, не зборуваме, ве слушаме. Вие зборувајте. Добар ден. Добар ден уште еднаш. Добар ден. Добар ден, повелет. Добар ден. Намалете го вашиот телевизор и нема да слушате ехо, значи тонот на вашиот телевизор. Да, добар ден. Добар ден. Кој е вашето прашање? Ало. Дали ме слушате, господине? Ало, добар ден. Добар ден. Добар ден. Ало, дали сте на линија или доколку не ме слушате и не се слушаме обострано, ќе ве замолам уште еднаш да се јавите. Ало? Да, добар ден, господине. Ало, добар ден. Добар ден. Јас сум... Ало, добар ден. Не се слушам. Да. Не слушам. Дали ме слушате? Добар ден. Кој е вашето прашање? Јас имам остеопороза. На 48 години сум. Ми констатираа дека 3,6 бил таму некој резултат. Добро. Тоа е сигурно срста во коската што е. Добро. Пред се докторката знае. А од бомвивата осетив некои отоци ми се створија и сега ми ги прекина. И сега иди осми ги да доа. Пошто од нив почувствувам некоја тежина од калциумот.
Добре. А витаминот D3 дали да се употребуе? Так. Благодарам за вашето прашање и вашиот интерес. Бидејќи пациентката има остеопороза, рече дека бомвива користела, меѓутоа што му ортопедот има одредени нели несакани ефекти, ја прекинал терапијата. И диосот по состав е калциум и D-витамин, кои што за да имаме максимално искористување, се зема навечер како таблетка за џвакање. Доколку пациентката веќе тоа го приметила дека има како нели потешкоти од препаратот, може да се консултира со докторката, затоа што имаме голем број други додатоци во исхрана кои што содржат освен калциум, D-витамин, значи имаме комбинација на магнезиум, К-витамин, кои што сите заедно синергистички, внесени дури во помали дози, може да остварат поголем ефект и резултат во третирањето на остеопорозата. А кај вакви пациенти кои што имаат на некој начин интолеранција и недобра подносливост на калциумот, може би треба да се оди со малку пониски дози на овој препарат. Прашањето беше дали да внесува дополнително D-витамин. Многу често кај овие пациенти е препорачливо да се внесува и дополнително D-витамин. Најчесто ортопедите, за да не го забораваат внесот на D-витаминот, го препорачуваат еднаш или два пати неделно да се земат. Капките, препорачлива доза од 15 до 30 капки на неделно ниво, се зависно повторно, ќе кажам, од степенот на остеопороза и потребата за терапија. И уште две јавувања со кои што ќе ја заокружиме оваа емисија на Фактор Здравје. Добар ден. Ало, добар ден. Ало. Ало, добар ден. Ало, добар ден. Да, вие сте на ред. Кој е вашето прашање, господја? Ме поздравувам. Маци вашата... Поздрав и до вас. Благодарам. Мене прашањето ми е, имам болки во колената, исклучиво во колената. Имам примерно и од полжав, и ова, секакви инјекци. Моментално примам, да ми кажи докторката, карти маре, апчињата, и се осеќав малце по-добро. Али имам малце проблем со срцето и со дишањето, ги прекратив. И пијам остеока-2. А јас немам ништо, ни остеопороза, ни исклучиво ме болат колената. Сега имам малце подобрување, правам вежби дома, и ја замолам докторката да ми кажи дали можам да ги примам овие карти марето, и како да ги примам. Оти ги примам два пати за сабајне и два пати на вечер. На вечер, така. Да. Ви благодарам многу за вашиот интерес и поддршка и уште едно јавување. Дали сте се уште на линија? Добар ден. Да. Да, кој е вашето прашање? Поздрав до емисијата. Моето прашање благодарам. Е следното. Во истиот период, пред 2 години, ми се појавија болки први на препоните и не можев да одам, а после тоа болката се прошири по сите мускули. И јас се лекувам со антиреуматици и коктели од витамини. Групата Б. Добра. Не се смирија болките, отидов на реуматолог. Добра. Направив испитивања, шаката лева ми отече и реуматологот ми препорача да пием декортин по шема. Добра. 5 дена, после тоа пак контрола на контролата ми рече да ги намалам 2 пати по една и на крај да пием 1 таблета секој ден, али во продолжение од 3 години. Јас се уште го пијам. Меѓутоа, кога поминав на 1 таблета на ден, осетив некои проблеми со срцето и отидов на кардиолог кој ми рече да ги намалам на 0,5 таблета. И еве сега веќе 2 години скоро како пијам декортин по 0,5 таблета на ден. И моето прашање е до кога јас така морам да ги пијам? Зашто реуматологот ми рече 3 години. 3 години. Благодарам и за вашиот интерес. Сакате поредослед? Па може. Прво да одговориме на првата пациентка, која што прашањето беше дали да внесува препарати паралелно со... Имаше воспалителни процеси на колената. И само колената и само колената ја болат. Меѓутоа, вака... Картимарето како препарат е еден од подобрите препарати, затоа што има MSM комплекс кој што го намалува воспалителниот процес. И за да имаме убав резултат, кај ваквите препарати мора минимум континуирана употреба од 3 месеци.
Картимарето е еден од подобрите препарати. Верувајте, резултати ќе има кај пациентката. Истата не би требало да има проблеми со желудникот, меѓутоа, доколку има, во тој случај ќе мора место на гладно да ги зема појадење. Битно е да не зема млечни производи кои го внесува картимарето во терапија. Да. И за последното. Во однос на пациентката која што напомена дали треба декортино да го пие, значи доколку и дали 3 години, кога веќе во одреден период од декортинот се создаваат одредени проблеми, за да ја промени терапијата, сепак мора да се појде повторно кај својот специјалист реуматолог за да се најде соодветно решение. Затоа што сите пациенти се сами по себе или посебни индивидуи, кај секој мора да има одреден пристап во терапијата, така да промена на терапија на своја рака не би требало да прави, бидејќи може повторно да се јави воспалителниот процес кој што во овој момент благодарение на декортинот го одржуваат. Да. Заради тоа сепак стручниот совет и препорака дали да се прекине терапијата и како да се продолжи, мора да се обрати кај специјалистот. Сигурно. Ви благодарам со овој одговор за вашето гостување и информациите. За подетални информации ве упатувам во аптеките ДНА Анифарм во Трговскиот центар Капитол и на целбата Хром во Скопје, каде што тимот на магистер фармацевт Билјана Божиновска со задоволство ќе ве пречека и ќе ви даде соодветна препорака. Поздрав и благодарам за вашата доверба. Пријатно.